Вчера полициски службеници од СВР Скопје го лишија од слобода 53-годишниот ДЖГ од Скопје поради лажно пријавување. Имено, вчера околу 19 часот ДЖГ во СВР Скопје пријавил дека наводно во Скопје две лица со комбе Мерцедес се обиделе да грабнат малолетничка, но не успеале. Веднаш по добиената пријава, полициски службеници преземале соодветни мерки и активности и утврдиле дека пријавата е лажна, односно, нема таков случај. Потоа со пријавителот е извршен службен разговор во кој тој признал дека го измислил настанот, водејќи се од лажните објави кои деновиве се споделуваа на социјалните мрежи за наводни киднапери. Во консултација со ОЈО Скопје, ДЖГ е лишен од слобода и против него ќе биде